Почитувани медиуми, почитувани граѓани, мене навистина ми е драго што денеска во општина Македонска Каменица можам да им го честитам Денот на рударите на сите овие наши сограѓани. Ние како влада истакнуваме дека зборот важи, дека она кое што на овие наши сограѓани им го ветивме пред изборите, тие денеска го живеат како право. Или секој рудар кој што ќе наполни стаж 35 години ако е жена, или 40 години стаж ако е маж, може да оди во пензија. И токму 51 рудар во изминатите три месеци остварија право на пензија, а до крајот на годината очекуваме уште околу дваесетина исто така да заминат во пензија. Ние исто така како влада вложуваме навистина во најранливите и токму затоа ја зголемивме социјалната парична помош за 300%. Ја зголемивме и платата на вработените во центрите за социјална работа за 22%, се со цел подобро да им служат на најранливите групи на граѓани. Во детската заштита не само што инвестираме во инфраструктура, градинки, туку инвестиравме и во бројот на вработени, но и ја зголемивме платата на вработените во градинките за 22%, со што го зголемуваме квалитетот во предучилишното образование. Продолжуваме да инвестираме во нашите сограѓани, се со цел зголемување на квалитетот на нивното живење.